Тетово како градот, значи вака, неколку пати на влада побаравме локација од страна на градоначалникот на општина Тетово. Значи, локациите кои што се предвидени за социјални градби ги даваат најчесто градоначалниците. Согласно нивните урбанистички планови и донесувањето на урбанистичките планови се даваат локации од страна на општините до акционерското друштво преку Министерството за транспорт и ние потоа ги ставаме во годишната програма за изградба, која што предвидува изградба на сите тие објекти. Знаете, претпоставувам дека носењето на урбанистичките планови е сложен процес. Веројатно и локацијата за изградба на социјални станови можеби била заглавена во известниот период таму во Тетово. Мислам, во делот на носењето на плановите. Не прошлата, веќе, не, веќе и од новиот градоначалник барам. Значи, генерално збориме за администрацијата, веќе неколку години бараме во Тетово да се изгради локација. Значи, не би сакал никој во оваа прилика да обвинам. Кажувам дека постапката за носењето на урбанистичките планови е сложена. Веројатно и претходниот и претходните градоначалници пред да ние ги работиме социјални згради, не издвоиле локација која што е соодветна за овие лица да се изгради ваква зграда.